Градот Скопје беше домакин и технички организатор на Државното првенство на Македонија во кикбокс. Според информациите од тренерот на клубот Гладиатор во Штип, на првенството настапиле 20 членови во дисциплината киклајт и тоа мошто успешно. Славче Арсов настапи во категоријата минус 79 килограми и ја покажа својата мок и сувереност, освојувајќи го првото место и златниот медал. Вториот штипски представник Никола Нацев настапи во категоријата плюс 69 килограми и беше исто така прв и го освои златниот медал. Ова е голем успех за кикбоксерите на Гладиатор, кои годинава продолжуваат со добрите и вредни резултати, со што уште одсега ја истакнуваат и кандидатурата за висок пласман во рангирањето на традиционалната ревија, избор на спортиста град Штип и за оваа година.